Почитувани гледачи, добро вечер. Дневник 2 на регионалната О2 телевизија. Во него за заинтересираноста на охриѓани за користење на спа третмани. Семејното насилство е најголем проблем со кој се соочуваат невладините организации. Кои се правата на сексуалните работнички? Јавна расправа за репрогласување на Националниот парк Маврово. Со какви играчки игра вашето дете? Внимавајте, голем дел од нив символизираат насилство. Желбата за театар огромна, доказ за тоа е тоа што секогаш се бара билет повеќе. Ова се само дел од настаните кои ги обработуваше информативната редакција во Дневников и избор на вести од светот и спортот. Гледајте не. Охриѓани заинтересирани за спа третмани. Играчки кои символизираат насилство, закана за правилниот развој на децата. Десетици загинати во експлозија во рудникот за Сјатко покрај Донјецк. Охриѓани заинтересирани за користење на спа третмани и посетување на спа центри. Иако нашите сограѓани велат дека досега не биле во можност да користат услуги од ваков вид, сепак истакнуваат дека корисно е да се посетуваат спа центри поради поволностите кои ги нудат како од здравствен аспект, така и од релаксирачки. Од друга страна, упатените во оваа област велат дека иако користењето на спа третманите е во зародиш, показателите одат во позитивна насока. Колку охриѓани посетуваат и користат спа третмани, граѓаните велат дека се заинтересирани за користење на ваквите услуги, но поради немање доволно време досега не ги искористиле. Тие потенцираат дека во секој случај добро е да се користат затоа што помагаат во лекување на некои заболувања. Би требало да се користат, ама јас немам време за таква работа се. А би користел нормално. Што знам, не сум ги користила и не можам да кажам дали се корисни или не. Па се, кој како си мисли така. Јас не лично. Да е добро тоа. Ние не сме обавестени за тоа. Експертите од оваа област велат дека Македонија има голем потенцијал, а има и клиенти што ги ценат и користат спа услугите. Александар Сотировски, менаџерот на хотелот Royal View, пак истакнува дека постои интерес кај охриѓани за користење на нивниот спа центар. Позитивно сум изненаден од охриѓани кои што го користат нашиот центар и тоа е дефинитивно во се поголем број, потенцира Сотировски. Ние постоиме веќе од 2009 година со спа центарот, значи објектот е 2007, али после 2 години се дополна спа центарот како дополнителна услуга. За сега во моментот значи е на задоволително ниво, секогаш може да биде подобро, али мислам дека е во позитивна бројка. Од друга страна, собственичката на туристичката агенција Елида Турс, Елида Битрак, која долги години соработува со елитните хотели на Бугарија Холидејс, Катерино Спа и Пирин Голф Спа, вели дека голем интерес кај охриѓани постои за користење на спа центрите кои се наоѓаат во соседните земји, посебно во Банско Бугарија. Последно време спа туризмот завзема се поголем замав и голем број на наши клиенти имаат интерес да го користат истиот. Тој туризам значи носи пред се еден релаксирачки одмор, од здравствени причини исто така си има свое влијание. И додека кај нас спа туризмот е во зародиш на светско ниво, спа туризмот се проценува на 3,4 трилиони американски долари. Упатените во оваа област истакнуваат дека Македонија е идеална земја за спа туризам. Тие додаваат дека македонските бањи имаат навистина квалитетна минерална вода, во одредени случаи и поквалитетна од бањите во соседството, па и од европските, но потребни се поголеми вложувања. Семејното насилство е најголем проблем со кој се соочуваат невладините организации. Борбата со оваа несакана појава, каде најчесто жената беше жртва, во последниве години ситуацијата е обратна. Невладиниот сектор во Струга веќе има пријави и од мажи жртви на семејно насилство, каде како насилник се јавува жената. Трговијата со луѓе е еден вид насилство, најголемо и најсурово кршење на човековите права, но насилството може да се подели на повеќе етапи. Покрај семејното насилство има и улично насилство и вознемирување, политичко, сексуално и психичко насилство, кое што според експертите е и најстрашното од сите видови на насилства. Последниве неколку години во Струга жртви на семејно насилство се и самите мажи. Невладините организации сега треба се справат и со оваа несекојдневна појава, но овај пат од жени насилници. Во нашите канцеларии се
почести се и пријавите на мажи кои што се жртви на семејно насилство, додека порано мислевме дека само жените се жртви на семејно насилство, сега има и таква појава каде што се пријавуваат и жени насилници. Но благодарение на новите закони кои што се донесени во интерес на жртвите на семејно насилство, се надеваме дека ќе дојде до намалување на оваа многу штетна појава. Иако ретко се овие случаи, сепак жената во најголем број е токму жртвата на семејното насилство. Од невладините организации апелираат секој случај да биде пријавен и да не се молчи на оваа тема. Не е срамота да кажеш дека те зболела постапката од соговорникот, те зболел зборот повеќе од шамар, вриштете, кажувајте, не чутете. Не е срамота. Може би некој ќе ве слушне, ќе слушне вашиот глас на очај. Со последните измени на законот во нашата земја, секој кој знаел или бил сведок на семејно насилство, а не го пријавил случајот во институциите, е кривично дело. Оно што во измените на овој закон е позитивно е тоа што насилникот наместо жртвата, како што беше порано, се отстранува од домот или семејството каде живее. Во овој случај, секоја жртва на семејно насилство ќе има, ако не повеќе, кров над глава. Сдруженијето Опција од Охрид организира неколку настани и едукативни предавања по повод Меѓународниот ден на правата на сексуалните работници. Овој ден за прв пат е одбележен во 2001 година во Индија на фестивал на кој учествувале 25.000 сексуални работници, се со цел да станат рамноправни во општеството. Јулијана Настоска, социјален работник во Сдруженијето Опција Охрид, вели дека наредната недела планираат да ги спојат Меѓународниот ден на жената и Меѓународниот ден на правата на сексуалните работници и да направат една мала забава, како и едукативна сесија за тоа како се одбележува овој ден на светско ниво. Едукативни предавања по повод Меѓународниот ден на правата на сексуалните работници. Сдруженијето на граѓани Опција од Охрид организира неколку настани поврзани со овој ден, како единствена невладена организација која работи со оваа целна група на територијата на Охрид и Струга, истакна Јулијана Настоска, социјален работник во ова здружение. Активностите за овај ден ги насочивме конкретно према нашата целна група во нашиот дневен центар и на територија на Струга. Вчера имавме една активност со клиентите во нашиот дневен центар, се организираше едукативно предавање за значењето на 3 март. Мотивиравме малку да се развие дискусија, нивно мислење, нивни идеи, ставови по повод овој светски ден. Наредната недела планираме да ги споиме двата празници, Денот на жената и Меѓународниот ден на правата на сексуалните работници, додава Настоска. Таа вели дека ќе приредат мини забава, но и една едукативна сесија со сексуалните работници, каде ќе дискутираат за оваа тема, а ќе проследат и неколку документарни филмови и стати за тоа како се прославува овој ден на светско и национално ниво. Инаку сакам да кажам дека 3 март за прв пат почнал да се одбележал во 2001 година во Индија, кога 25.000 сексуални работници се собрале на фестивалот на сексуалните работници, нели со цел да дадат значење на оваа целна група, со цел да се слушне нивниот глас, едноставно за рамноправност во општеството. Настоска додава дека организатор на фестивалот е комитетот од Дурбар Махаила Самаваја во Калкута, комитет кој брои 50.000 членови. Покрај Сдруженијето Опција од Охрид, овој ден го одбележуваат и Сдруженијата од Скопје, Битола, Гостивар и Струмица. Се надеваме дека преку медиумите нашите активности да допрати до општата популација, со цел да се слушне за рамноправноста на сексуалните работници и едноставно човековите права да се почитуваат подеднакво, додава Јулијана Настоска. Повеќе од 30 лица загинаа во експлозија во рудникот за Сјатко во Доњец, соопшти шефот на безбедносните служби на рудникот Владимир Цимбаленко. Тој изјавил дека се отстрануваат отровните гасови од рудникот за да стигнат спасувачките екипи до епицентарот на експлозијата. Според представничката на Министерството за вонредна состојба на Донецката Народна Република Јулијана Бедило, причина за несреќата е можна експлозија на смеса на гас и воздух.
32 лица загина изутринава во експлозија на метан во рудникот за Сјатко покрај Донецк, изјави претседателот на украинскиот парламент Володимир Гројсман при отворањето на денешната седница. Претходно претседателот на Комитетот за технички надзор во самопрогласената Народна република Донецк Владимир Цимбаленко изјави дека во несреќата која се случила на 200 метри под рударското окно загинале повеќе од 30 рудари, 14 се повредени, додека околу 70 рудари се уште се наоѓаат заглавени. Цимбаленко истакнал дека спасувачките екипи се уште не пристигнале до местото на експлозијата, бидејќи се обидуваа најпрво да го неутрализираат отровниот газ, а потоа да се спуштат во јамата. Се сомневаме дека до експлозијата дошло поради мешање на газ и воздух. Во моментот на експлозијата 47 работници биле во рудникот, а 33 во делот каде се случила несреќата, се наведува во соопштението подпишано од представниците на самопрогласената Народна република Донецк. Претходно руската агенција ТАСС пренесе изјава на портпаролката на Министерството за вонредна состојба на самопрогласената Донецка Народна република Јулијана Бедилов, во која се вели дека во експлозијата загинал еден рудар, 14 се ранети, додека останатите биле блокирани под земја. Таа додава дека инцидентот покрај Донецк, кој е под контрола на украинските сепаратисти, не се должи на артилериски оган. Russia Today јавува дека во последните неколку години во овој рудник загинале повеќе од 200 рудари. Најголемата несреќа се случила во ноември 2007 година, кога во експлозија загинаа 101 рудар. Се работи на консолидација на земјоделските површини, изјави министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Михаил Цветков. Тој додава дека голем број од проектите се реализираат со финансиски средства од ИПАРД 1 програмата, при што најави дека од идната година стапува и ИПАРД 2 програмата, каде земјоделците ќе имаат зголемени финансии за користење. Тој потенцира дека владата останува доследна на развојот на земјоделството во Македонија како една од водечките економски гранки. Владата на Република Македонија продолжува со спроведување на земјоделски политики кои придонесуваат за развој и поголема конкурентност на македонското земјоделство. Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Михаил Цветков потенцираше дека владата останува доследна на поддршката за земјоделците како една од носечките гранки во македонската економија, при што додаде дека во моментов се работи на проект со кој се врши консолидација на земјоделските површини. За да имате едно добро земјоделско производство, треба да имате добри земјоделски површини. Во тој правец работиме на консолидација на земјоделските површини. Во моментот имаме еден проект финансиран од ФАО, каде што ќе земеме два пилот површини, каде што ќе вршиме консолидација на земјоделските површини. Министерот нагласи дека продолжуваат и со спроведувањето на мерките со кои на земјоделците им се овозможува поволен пристап до кредити, покривање на дел од трошоците за набавка на сточен фонд, подигање на насади и култури, како и субвенционирање на земјоделското производство. Цветков надополнува дека голем број од проектите се реализираат со средства од ИПАРД 1 програмата. На располагање ова година од ИПАРД 1 програмата имаме 18 милиона евра, идната година имаме на располагање околу 10 милиона евра и секако од идната година стапува ИПАРД 2 програмата, каде што имаме на располагање средства од Европската унија некаде во висина во наредните 4-5 години на 106 милиона евра. Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство истакнува дека владата со субвенциите им овозможили на македонските земјоделци да го одржат и надградат своето производство и ветува дека субвенциите во овој сектор нема да се намалуваат. Јавна расправа за репрогласување на Националниот парк Маврово. Оваа јавна установа е формирана во 1949 година и по квадратурата е најголемиот национален парк во Република Македонија. Во своето постоење претрпено има неколку кратни зголемувања на површината, а во годините наназад никогаш не се соочило со финансиски проблеми и е еден од највлијателните субјекти за стимулирањето на зимскиот и летниот туризам во Маврово. Со одлука на тогашната влада во 1949 година Маврово е прогласен за национален парк со површина од 11.000 хектари, но поради природните богатства, како и голем број на разновиден дивеч и ретките билки, во 1952 година бил репрогласен за национален парк, но со површина од 72.000 хектари, со што и го добил приматот за најголем национален парк. Денес во Маврово се одржа јавна расправа за негово трето репрогласување.
Националниот парк Маврово ги има сите потребни ресурси и капацитети за да продолжи со негување на традициите на природните убавини. По јавната расправа, Министерството за животна средина и просторно планирање, чии предложи на владата на Република Македонија за повторно прогласување на Националниот парк Маврово, пошто ќе следи собраниска расправа. Во свет исполнет со насилство и агресија мора многу да се внимава на правилниот развој на децата и како ние како возрастни ќе им го прикажеме светот во кој всушност владеат и позитивни вредности. Прв контакт со околината децата го имаат секако преку играчките, кои всушност рефлектираат појави од секојдневниот живот и им го олеснуваат процесот на спознавање. Педагозите апелираат дека родителите мора да внимаваат во изборот на предметите со кои нивните деца играат и играчките кои насочуваат на насилство како оружје, бомби, ножеви и слично, и тоа како влија на неправилниот развој на децата. Децата мора да имаат директно искуство со светот околу нив со цел да го спознаат и подобро да го проучат. Нивниот прв допир со светот е секако преку играчките кои всушност рефлектираат појави од општеството и секојдневниот живот. Денес, за жал, постојано сме светоци на чинови на насилство насекаде околу нас и агресијата е многу присутна како во општеството, така и во медиумите. Затоа, овие насилни теми се често и теми на игра на нашите деца кои симулираат убиства и користат фрази од типот "готов си те убив" и слично. Како родители секако дека ќе се загрижиме дали ваквите реакции кај децата натаму ќе прераснат во закана за нивниот здрав развој. Играчките кои насочуваат на насилство, односно представуваат копија на оружје како ножеви, бомби и така натака, влијаат на неправилниот развој на децата. Лично јас сум против користење на ваквиот вид на играчки кои кај децата развиваат чувство на агресија и нетолеранција. Учителката Вики Кафтан вели дека мора да бидеме внимателни во изборот на предметите со кои децата си играат и се поистоветуваат, зашто играта е фантазија, но има деца кои се соочуваат со потешкоти во разликувањето на реалноста од нивната фантазија. Таа исто така додава дека станува збор за комплексен проблем кон кој треба системски да се пристапи во насока на негово разрешување. Исто така тука би напоменала дека ваквите играчки представуваат еден од најнеприкладните подароци кои што се наменети за деца, а тука пред се сме виновни и грешиме ние како родители. Затоа и како педагог и како родител советувам децата да се држат настрана од ваквиот вид на играчки, ако впрочем така и можеме да ги наречеме како играчки. Постојат многу држави во светот каде што е забранет пристапот до оружје во форма на играчки за децата. Сепак некои експерти изјавуваат дека насилните играчки всушност не ги учат децата да бидат насилни, туку тие можат да имаат негативен ефект врз развојот на децата само во отсуство на нивните родители кои треба да ги поучат на правилни вредности. Потребата за театар во Охрид е на високо ниво. Охриѓани сметаат дека конечно може да одат на театарски представи и би сакале во што поголем број да ги има. Од Народниот театар Охрид велат дека заинтересираноста за представите најдобро се гледа со фактот што билетите веднаш се распродаваат, дури и се бара карта повеќе. Охриѓани се интересираат за сите типови представи, но најмногу преовладува комедијата. Охриѓани сакаат театар, велат дека редовно посетуваат театар кога се во можност. Започна новата сезона на премиери на театарски представи во Народниот театар во Охрид во Националната установа Центарот за култура Григор Прличев. Оваа сезона беше отворена со премиерната изведба на детската представа Свињарот, колку и дали е посетуван Охридскиот театар, со оглед на тоа што скоро секогаш се распродадени билетите за секоја представа. Охриѓани додаваат дека е потребно градот, потребата за театар и што повеќе театарски представи да ја стави на едно повисоко ниво. Треба да имат секој град театар. Може и гостувања да имат и од другиве градови, така размена на глумци. Треба да се оди во театар. И млади, стари, пензионери све треба да одат.
Театарот е најдобро нешто. Театар си е театар. И добро е да има и добри представи, и хумористички, и драма, и други врсти и може и на крај и опера и друга нешто да се прикажува кај нив. Нормално да, за младинава да се определат во културава, а не по други работи, лоши работи. Театар. Фала Богу. Спортува, театар на друга сфера. Се што е во тој склоп е добро да се направи. Кога беше презентирана програмата за работа за оваа година, директорот на Народниот театар во Охрид Горан Стојановски истакна дека предвидени се 3 театарски представи, како и нивно репризирање, што според него е сосема доволен број за една година да е исполнета. Директорот Стојановски истакна дека заинтересираноста на граѓаните за театарските представи е на високо ниво, бидејќи билетите за истите се распродаваат веднаш. Тој додава што се однесува до тоа кој тип на представи е најбаран, смета дека сите представи се интересни за охриѓани, но некако најмногу преовладува комедијата. Во денешното издание на Дневникот и две вести од светот. Авионот Turkish Airlines излетал од пистата и слетал на носна писта во Непал. Причина за ваквата незгода се претпоставува дека се лошите временски услови и намалената видливост. Во Кина ќе се додадат 10% плюс за воениот буџет. Во апсолутни бројки со зголемувањето на буџетот ќе се достигне приближно бројка од 145 милиарди долари. Патниците на Turkish Airlines едва избегнале сериозни повреди откако нивниот Airbus A330 излетал од магливата писта во Непал и слетал со носот надолу во Тревна област. Авионот на летот ТХИ 726, што доаѓал од Истанбул, за жал ја промашил пистата на меѓународниот аеродром во Катманду рано утрово. Бидејќи пистата станала лизгава по 2 дена од дожд и поради густата магла, авионот удрил во плочникот, отскокнал и слетал на тревата. Според контролорот на летање, турскиот авион ја промашил пистата и слетал меѓу полетно-слетната патека и патеката за возење, па отскокнал на тревното земјиште. Предниот дел на авионот Airbus 330 е оштетен и авионот е заглавен на тревата. Официјални лица од аеродромот изјавиле дека нема жртви или сериозни повреди кај 238 патници во авионот, туку само некои со џумки и модринки. Властите се сомневаат дека лошите временски услови и намалената видливост биле главните причини за несреќата. Кинескиот воен буџет за 2015 година ќе биде зголемен за 10%, пренесоа светските агенции, повикувајќи се на соопштение на кинескиот парламент. Модернизацијата на одбраната е дел од стремежот на Кина за целосно модернизирање, а тоа бара соодветно финансирање, изјавила портпаролката на Општокинеското собрание на народни представници Фуин пред отварањето на годинешната сесија на парламентот. Планираното зголемување на воениот буџет ќе биде помало од зголемувањето на расходите за одбрана во минатата година за 12,2%, иако Кина 5-та година поред ќе изведе двоцифрено процентуално зголемување на својот воен буџет, што во апсолутни бројки ќе изнесува приближно 145 милиарди долари. Според ФУ, зголемувањето на буџетот за одбраната, што треба да биде потврдено утре, при отварањето на парламентарната сесија е во согласност со очекуваното целосно зголемување на државните расходи за околу 10% во текот на оваа година. Зголемувањето на воените расходи одразува на раснатата економска моќ на Кина и незината желба да ги зацврсти своите позиции на регионален и глобален план, забележале американските медиуми. Денеска по повод роденденот на Тодор Александров, 4 март, во спортската сала која го носи неговото име, а е во склоп на основното училиште Живко Чинго од Велгошти, се организираше спортски хепенинг, каде вклучени беа над 300 деца од основните училишта од општините Охрид и Дебрца. По повод годишнината од раѓањето на Тодор Александров, 4 март, во спортската сала Тодор Александров, која е во склоп на основното училиште Живко Чинго, а во соработка со Сојузот за училишен спорт, се организираше спортски хепенинг во повеќе спортски дисциплини. По повод роденденот на Тодор Александров, 4 март, е веќе втора година, преминуват во традиција во основно училиште Живко Чинго, организираме регионален надпревар со Сојузот за училишен спорт со повеќе дисциплини: шах, кошарка, мал фудбал, пинг-понг
На овој спортски настан ќе бидат вклучени над 300 деца од регионот, односно учество во спортските игри ќе земат децата од основните училишта на општина Охрид и децата од основното училиште од општина Дебарца, а целта на овој настан е развој на училишниот спорт. Задоволство ни беше што учествувавме за манифестацијата на отварањето на салава. Исто така ни беше задоволство и што освоиме првото место на училиштето Григој Приличев. Тренирам редовно кошарка колибри, а сега учествувавме за Григој Приличев, па чест ни беше и го освоивме првото место. Овој настан се стреми да прерасне во една долгогодишна традиција, каде децата преку дружбата и надпреварувачкиот дух полесно ќе се социализираат во општеството, а со тоа барем за кратко ќе се оттргнат од стереотипот на компјутерите. Се надеваме дека ова ќе прерасне во поголема традиција секоја година да се учествува. Нека победат најдобрите, задоволството е огромно затоа што овие дечиња се покрај надпреварувачкиот дух се вклучуваат и во социализација, значи дружење меѓусебно, што е предуслов и за нас како Министерство за образование, значи и во соработка со локалната самоуправа ќе се трудиме да вакви настани има и во другите училишта на територија на град Охрид, па се надеваме дека ќе прерасне во една голема традиција. Да се надеваме дека ваквите организации ќе бидат само почеток и дека војнина Охрид ќе представува ризница на спортски настани, а со тоа ќе се зголеми спортскиот дух и желбата кај децата да спортуваат, кои можеби еден ден преку спортот ќе бидат и големи амбасадори на нашиот град. Ракометарите на Металург вечерва го играат клучниот надпревар за обезбедување на 6-та позиција и пласман на F6 финалниот завршниот турнир. Моменталниот резултат е 25-18 за Нексе. А во спортскиот блок на О2 и деталите за синокешните дуели од најелитното кошаркарско надпреварување НБА лигата, каде се одиграа 7 надпревари. Таму домашните екипи триумфираа на 5 од средбите, а како гости се радуваа само тимовите на Јута Джез и Сакраменто Кингс. Атланта со синекешниот триумф над Хјустон од 104-96 стигна до 5-тата победа во низа, односно 48-та сезонска победа. Хјустон настапија без Джеймс Харден, но и во отсуство на првата звезда гостинскиот тим одигра фантастично во првите две четвртини, каде остварија предност од 18 поени. Сепак, до крајот на надпреварот, ракетите не успеа да го издржат темпото што сами го наметнаа, па Атланта ја превзеде контролата во вториот дел. Јастребите, предводени од Джеф Тик, кој постигна 25 поени, 2 скока и 6 асистенции, стигнаа до целосен пресврт, додека Ал Хорфорд и Пол Милсап уфрлија по 18, односно 16 поени. Македонскиот интернационалец Перо Антич одигра нешто повеќе од 12 минути, а за тоа време успеа да реализира 3 поени, 2 скока и 2 асистенции. Кливленд, предводени од кралот Леброн Джеймс, стигнаа до нова победа. Овој пат на нивниот список се најде екипата на Бостон Селтикс, која совладаа со 110-79. Леброн на надпреварот запиша највисоки 27 поени, на кој додаде 3 скока и 5 асистенции, додека Кајри Ирвинг уфрли 18 поени, 2 скока и 5 асистенции. Кај поразените гости неефикасен беше Брендон Бас со 15 постигнати поени, а Исајах Томас беше вториот играч кој постигна двоцифрен број поени, односно запиша 11 поени, 2 скока и 2 асистенции. На останатите 5 надпревари се постигнаа следниве резултати. Шарлот Хорнец, тесно со резултатот 104-103, го совладаа тимот на Лос Анџелес Лейкерс. Сакраменто на гостински терен ја декласираа екипата на Нью Йорк Никс, остварувајќи резултат од 86-124. Чикаго пред својата публика беа подобри од Вашингтон, совладувајќи ги со 97-92. Мемфис не успеа да го оправдаат настапот на домашен терен и потфрлија во дуелот со Јута Джез, кој заврши со резултат од 82-93. И Денвер во Пепси центарот пред својата публика го совлада тимот на Милвоки со 106-95. Денеска охриѓани уживаа во убавото време, но од утре метеоролозите прогнозираат дека ќе потпаднеме по нова циклонска активност која ќе услови врнежливо време. Значителна количина на дожд се очекува во западниот регион, локално и над 30 литри на квадратен метар. Врнежливо ќе биде и во останатиот дел од земјата, а во просек можеме да очекуваме да наврнат околу 20 литри воден талог за 24 часа. На планините на височина над 1400 метри се очекува нов снег. Позначителна нова снежна покривка може да се очекува на планините во западниот регион. На О2 следува метео.
Почитувани на телевизија О2, гледавте Дневник 2. Филмската редакција за вечерва во 21 часот и 30 минути ви предлага премиерно на О2 телевизија да го погледнете играниот филм Нападот на Волл Стрит. Останете на оваа фреквенција. Имајте пријатна вечер со програмата на телевизија О2.